Брегалница успеа да дојде до посакуваниот плејоф и обезбеди мирен крај на сезоната, откако во натпреварот од 27-то коло против Работнички славеше со 2:1. Натпреварот кој што се одигра во Кочани, Брегалница го отвори во 20-тата минута со голот на Танушев, а 7 минути подоцна младиот Костов го зголеми водството на 2:0. Со овој резултат се замина на полувреме, а во вториот дел Алти Пармаковски успеа да го намали резултатот на 2:1. Натпреварот започна 15 минути покасно од предвиденото, поради доцнењето на гостите за сега од непознати причини. Еве ги останатите резултати. Царев Двор Шкупи 0:1, Ренова Металург Скопје 4:1, Турново Силекс 2:1 и дербито Вардар Шкендија заврши без победник 1:1. Еве ја и табелата. Вардар е прв со 65 освоени бодови, втора е Шкендија со 63, потоа следуваат Силекс со 40, Шкупи со 38, Работнички со 36, Брегалница е шеста со 33, седми е Турново со 33, Ренова е осма со 31 бод, девети е Металург Скопје со 16 и на последното место е Царев Двор, исто така со 16 освоени бодови.